Здравей мои най-мили! Отдавна не съм снимала едно видео, па днес овие динови в ваква поинаква ситуация во време на коронавирус, кога сите сме дома и поминуваме најбаво време со најмилите, време за љубов. Ја така и го викам овој вирус, вирус на љубовта, бидејќи сите не соединени, не врати кон семејството, кон нашите активности и обврски кои што сме ги подзаборавили. Токму денеска, ово видео решив да го направам поинакво од досега моите предходни видеа што сум ги снимала за Кейт Хаус и мојот центар за личен раст и развој. Знаете, јас сум Кейти Кейт, педагог, наставник, коуч, си во едно, односно пред се сум човек кој што љуби и ја сака љубовта и пред се сум среќен човек, бидејќи во овие тешки услови и времења да бидеш среќен и да ја одржиш позитивната енергија е стварно на високо ниво и сум си благодарна на самата себе, а и на моите најмили што се тука со мене. Денеска ова видео го посветувам на сите луѓе во нашата земја и општо низ другиве градови. На прашањето од една моја драга пријателка, која што работи во телевизија Ана, поздрав до Ана, која што ме замоли да напишам правам едно видео со кое што ќе допрам до сите луѓе, ја решив ова видео да биде поинакво, односно да направам еден хуманитарен гест во неврзан муабе со една моја драга пријателка која што е медицинско лице. Кажа дека е дефицит на капи, односно капи кои што им се потребни на медицинските лица во центрите, во здравствените центри, како што се болниците, и они нашле начин како да се помогне од нас, обичните луѓе, секојдневно со обични кеси да се направат капи, исто така капи само за глава, не само капи за глава, туку и за обувките. Оно што се користи како медицинско опрема при заштита на медицинските лица во установите. Така денеска, овој ден, односно ова видео, го посветувам хуманитарно и да покажам еден пример како би можеле сите ние дома да помогнеме и да се подсетиме на старите навики, односно шиењето. Јас лично не сум по шиењето, никогаш не сум шиела, не знам зошто, може би мајка ми тоа го правила. Не сум љубител по шиењето, но денеска решив и покрај се да го направам тоа, бидејќи мислам дека ќе помогне. За сето тоа ни се потребни обични бели кеси, кои што се за купување. Се взема обичната кеса, се свиткува на половина, потоа се сече негдека од прилика подеднакво, се сече на делот за да се устранат рачките, а потоа се взема една игла со поширок отвор, низ која се става еден конец, меѓуто еластичен конец. Еластичен конец кој што ќе помине низ иглата и ќе добиеме, значи, не обичен конец, туку еластичен конец кој што ќе треба да го сошиеме на самата кеса. Што е многу битно овдека, да го обрнам внимание, дека се шие само едната страна. Еве, јас ќе го пресечам оној дел кој што ми е доволен. Потоа правиме го обично како и секој конец, му правиме на долниот дел едно чворче, за да не ни излегува. Имаме малку подсетување, а и учење на немладите кои што не знаат да шијат, еве да пробаат поинаков начин на шиење, па ќе знаат да сошијат и нивни делови, например, нивни чорапчиња кога им се скинале, или нешто што би сакале да сошијат, може ќе биде некој од нив и кројач, шијач, ќе создаде некој свој фустан, не знам, вашата креативност. Сечениот дел го земаме, го отвараме отворот на едната страна. Еве, можам да покажам. Како се снимувам. Малку да го отвориме. Обично. Се расширува делот, но се почнува само од едната страна. Ја фаќаме едната страна. И само едната страна
ја шиеме, односно ја поврзуваме. Само едната страна, малку на пошироко, го поврзуваме, за да биде поеластична капата, не многу тесна, за да може да се користи за по-различни типови на глави. Но едноставно, само си наденувате делчиња, како да си нижете некој мистри, поите се така до крајот на самото, на самата страна, ја поврзувате, за да помине нормално самата, самиот ластик, го расширувате, продолжувате се додека не завршите со страната. И нормално, кога ќе го завршите тоа, го заврзувате на крајот со чворче, за да не ви се отвори. И ја добивате кисичката, односно капата, што е потребна за заштита на главата и капа која што ќе помогне за заштита на сите нас во овие услови на корона, не само за медицинските лица, може и за сите други нас луѓе кои што излегуваме надвор по потреба, шетаме за нашите деца. Вие и вашата креативност вклучете, а искористете го овој момент на коронавирус и бидете креативни и хумани. Многу ви благодарам за вниманието, се надевам дека ви дадов корисни податоци, како, односно идеи, како креативно да го поминете времето во овие услови домашни поминати со вашите најмали, може да ги вклучите и вашите деца, супругот, бабата, дидото, убабите се топов дека бидејќи они знаат отпорано и умешни се во шијење. Не е битно кој, битно е дека ќе направите добро дело, со тоа ќе бидете и вие срекни, ќе си направите добро дело за вас, а и за сите луѓе кои што им се потребни во овој момент. Така да не ви посакувам на сите да си направите по една ваква уникатна хапа и да се заштитиме од овој коронавирус. Ви благодарам на сите, ве сака Кейт, поздрав многу, се гледаме во некој наредно видео. Бидете креативни и чувајте се. Многу ве сакам. Чао!